Негде околу 15.000 прегледи за првите 48 сати, што е одлична бројка. Сега морам да се оградам дека се што ќе кажам на овој канал или се што било кажано во минатото на каналот Австралиски живот од моја уста, пошто имам и некои други гости, значи за другите гости не можам да зборам нивно име, значи дека јас го представувам лично моето мислење, значи зборам лично за мене, а не ја представувам македонската заедница во Австралија или поединци други, значи се што ќе слушнете се базира лично на моje мислење. Сега одиме на каналот и одиме на последното видео да ги прочитаме коментарите. Некои од коментарите, пошто се стварно многу. Првиот коментар е напишен од профилот Парадисо 71, инаку Парадисо 71, за овој профил стои едно преубаво човече од Охрид, кој редовно се уфрла во дискусии на каналот Австралиски живот. Голем поздрав до Горан. Во минатото имаше некои прашања, најдобро што можев му одговорив на тие прашања. Се надевам дека се е во најдобар ред, Горан, со твојата фамилија и со твоето синче кој студира во Сиднеј. Вели, звучи примамливо кога ќе дојдеш $100,000 годишно, али реалноста очигледна е поинаква. Ако на крајот од месецот едва ти останува $200, значи коментарот се базира на видеото, пошто јас кажав дека имам еден пријател на кој му останува апсолутно $200 австралиски долари, што е ништо за Австралија. Значи тоа е еден од многуте случаи кои сум разговарал, пошто рачуните дека сите не се баш желни да излезат пред камера, нормално сака да си ја зачуваат приватноста, за вакви работи не е лесно да се збора. И тоа веќе не е живот со квалитет, туку преживување во скап рај. Добро што се прикажуваат и овие страни на приказната. Така да ставив срце на овој коментар, потполно се сложувам. Не е таа бројка како што изгледа околу 100,000, значи не е така реална бројка, туку нормално дека кошта животот многу поскапо од тоа. Сега може да ви кажи дека некој дека се живее, дека ова не е точно или било како, што најдов на некои вакви коментари, али верувајте дека луѓето кои се дојдени, да кажем, последните 10 години, точно знаат тука за што станува збор. Горан, мој личен пријател, вели Раде ми вика, Раде вели, не ги плаши луѓето со една плата, сегде е тешко да живееш, во ред 100,000 платени сите сметки со таа сума, али што правиме со другите 100,000 од жената. Вајде да мисли дека 100,000 од жената се чисти, секој колку сака и како сака да живее, брат. Што поќе заработваш, поќе трошиш и тоа е факт. Насловот на видеото беше дали се исплаќа да се преселите во Австралија за бројка од $100,000 годишно. Тоа беше насловот на видеото. Значи не беше насловот за сам или 100,000 со цела фамилија, беше тие. Значи тотална, целосна сума беше 100,000. Од има луѓе, например, што прашуваат од Македонија, колку пари се доволни. И сега, например, одбрав ја една сума, околу 100,000, дали оваа сума ќе биде доволна, например, да се преселите во Австралија. Сега, видеото го гледат самци, видеото го гледат маж и жена со 2 деца, со 1 дете, го гледат видеото без деца, затоа користев параметри од до, не користев конкретни бројки. Значи, таа е сумата и тоа е прашањето. Дали може да се живее во Австралија од 100,000 годишно? Тоа беше прашањето. А не дали може да се живее од 100,000 самец, или од 100,000 со жена, или од 100,000 со деца. Така да се надам дека одговорам на овие сите прашања, ако нешто грешевам, може да ме поправи. Други вели, ќути кај нас се подобро со 400, кај нас многу луксузно се живее, мал просек е со 400 евро, мислам дека се работи за некој од кај нас. Коментар Зора Бабич. Српски коментар, морам да кажам дека последно време на каналот Австралиски живот се коментира исто така и на српски јазик, што е добар знак. Сите сте добре дојдени. Мило ми е што, мислам дека после тоа видеото што беше со манастирот во Вулунгонг, после него така зачестија српски коментари, сега дали алгоритмот допре до овие луѓе или се локални од Вулунгонг, не знам, али во секој случај сте добре дојдени и фала ви за времето кое го делвате. Све ово тачно, мај савет за они кои намеравају да доđu, не долазите, а они кои могу нека бježe одавде. Така вели српската гледачка со име Зорица. Мислам дека сигурно можете да претпоставите во каква ситуација се најдват овие луѓе, за да некој остави ваков коментар. Значи, може логички да претпоставите дека не му е баш лесно. Има 4 реплики и првата реплика вели, а јас годишно моментално
дека сум на пензија 35.360. Гледате дека луѓето во Австралија, пензијата, сега не се сеќам да сум направил некој видео со луѓе кои се во пензија, али еве човек вели дека јас имам 35.360 пензија. Кога работев пред една година, земав 48.000 годишно. Гледате, луѓето не само што не земат 100.000, имав и неколку коментари кои 100.000 дури е некоја магична бројка за овие луѓе. Голем дел од луѓето земат 48.000, 50, некои 60. Разбирам дека може да се во поодминати години, со сета моја почит, али гледате дека има и луѓе кои заработваат многу помалку од таа 100.000 бројка која беше спомната како почетен параметар. Одиме понатаму, Радко Котевски, имењак, вика: браво Симењак, многу реално и точно прикажано како што е вистината, секоја чест. Фала ти многу, не знам за кој Радко се работи, не познам многу Радко, Радко не е многу за често, но имали сепак фала ти многу што искоментира и што беше дел од ова дискусија. Пак ќе кажам, ова е лично мое мислење, апсолутно не застапувам ничии други мислења, ова е се лично се базира, макар да не сум управо, ова се базира лично на мое мислење. Фала ти што оддели време и што напише коментар, баш ми мило дека сме имењаци. Друг коментар, зошто не се враќате, еве еден од коментарите, 29 лајка собрал, зошто не се враќате во Македонија ако е толку скапо во Австралија? Добро, едно од не е ништо ново, значи вакви прашања се добиваат многу пати овде во Австралија. Морам да кажам, се извинувам ако сум малку вулгарен, може да бидат малку излитени овие прашања, по некој пат стануваат токсични за некои луѓе, во смисла на морате да разберете дека луѓето не само во Австралија, во било кај да се во светот имаат голем број на фактори кои ги држат во таа земја, почнувајќи од кредити, луѓето се заглавени во кредити, почнувајќи од деца малолетни, коли. Рачунете дека 90% му е на кредит, после децата кои одат во градинка, во основно училиште, кои посетваат средни училишта, јас верувам дека му е уште потешко, пошто тие деца се веќе се навикнале на овој систем. Верувајте на луѓето да не му сте во кожата на некои луѓе. Тие луѓе просто се на пола пат. Тие не се ни за тука, не се ни за таму. Животот е многу комплициран. Зошто не се вратите назад во Македонија? Мислам дека не е баш фер прашање. Затоа ќе замолам уште еднаш, бидете малку повнимателни. Белинда Маневски, поздрав до Белинда Маневски, вели многу исправно и точно. Фала Белинда. После Белинда одиме со Тони Петков 3364, вели: Тони, браво да си има информација за Австралија и по ова ја, изгледа Тони не гледа од Бугарија, па ќе кажам по некој бугарски коментар од време на време, баш неколку српски во последните неколку видеа, така да сите сте добре дојдени, пак да повторам, за сите добронамерни луѓе овој канал стално ќе биде отворен и секогаш ќе може да го искажите вашето мислење, дека бришење коментари и такви работи нема, единствено ако сте, например, многу вулгарни, да навредвате, особено од некој од моите гости, рачунете некој оддел од неговото драгоцено време, дошол, снимаме видео, пробал да сподели некоја информација која мислиме дека може да биде корисна за многу од вас и на сметка на тоа добива некоја вулгарна порака, такви да работи нема апсолутно да преживеат на овој канал. Шириме само позитивна атмосфера. Нареден коментар, Кристина Масевски вели: браво за видеото, се надевам дека поучно ќе биде за сите млади кои бегаат од Македонија. Поздрав Кристин, поздрав Кристин. Фала ти за коментарот и колку само тажно звучи дека младите се уште бегаат од Македонија, али таа е суровата вистина. Понатаму одиме со уште еден српски коментар. Наредниот коментар ни иде од Нем, или можда Немања Станишич, значи српски коментар. Уште еден, као србин вели, кој живи овде од 2021 са двое деца, зараđуjem 125.000 годишње. Значи $125.000 годишно и вели живот у Мелбурн општо не е лак. Животот во Мелбурн воопшто не е лесен. Немања, се извинувам ако го изговорам грешно вашето име, пак се сносува на таа тотална сума. Јас ти верувам дека животот во Австралија со $125.000 воопшто не е лесен. Фала ти уште еднаш и се надевам дека ти пожелувам се најдобро на тебе и на твојата фамилија, па се гледаме и те поканувам да гледаш некој од наредните видеа.
Понатаму одиме, поздрав од Струга брат, прими поздрави таму, имам фамилија во Сиднеј и во Перт, сега е секаде за приживување брат, добро е, тоа дури го има. Профилот е Go Meteor Sunifrov. Фала ви многу од Струга, се надевам дека видеата се интересни и фала ви за коментарот, па се гледаме во наредно видео. Љубе Митковски вели да си здрав и жив 100 години, треба време и енергија сето ова да се направи. Фала од здравје да не куртулиш, ако очекувате луѓето да гледате, морате да бидите природен, да бидите реален со нештата, да не измислувате приказна. Пробам да не ја форсирам таа приказна, пошто за да се гледа едно видео, значи морате да имате приказна или да имате некаква поука, некаква информација која ќе извлече од луѓето. Природно, што е можно поприродно и да се воспостави некоја емоција меѓу YouTube каналот и меѓу вас гледачите, па на тој начин се гради една заедница каде што сите коментираат и со цел дека некој ќе извлече некоја корисна информација или во најмала рака да ужива во видеото поради забава, во некои канали има за хумор и така натаму, така да фала ви еднаш што оставивте коментари, ве поканувам повторно во наредното видео. Полата Лендар вели натаму, барем си реален, браво, 6 лајкови. Пак ќе кажам, пробам да бидам најреален што можам и тоа е, значи, поентата да бидам автентичен и да не ви наметнувам нешто што е изфорсирано, туку да биде се во границите на нормалното и природното. Нареден коментар вели од Ристе Цанев. Друже, воа е вели, ќе поздрав до мислам Кавадарци, ако не се лажам. Друже, воа е точно ако живееш сам и ако плаќаш сам. Ако имаш жена и она работе, втората плата е чиста. Добро, може да види втората плата чиста. Ако немате деца, ако имате отплатено куќа, ако не плаќате градинка, ако не плаќате сметки, тогаш може да биде втората плата чиста. Аматер геймер for real вика да, нема грешка. Нешто во кратка верзија, она што ви го објаснав накратко јас. И уште еден коментар има, Австралија се плаќаат градинките и чинат од 170 до 350. Луѓето кои имаат деца знаат дека во Австралија дека градинките се плаќаат, некои од нив се субвенционирани, значи имаш помош од државата со пари, али ако се пуштат децата на градинка секој ден од понеделник до петок, рачунете ќе се работи за една дебела цифра. Сега колку точно пак не ме фаќате за збор, можам да истражам, ако сакате некој такво видео за во врска со градинките, слободно напишете и ќе се обидам да најдам некој кој може да го објасни тој систем во Австралија. Така да пак ќе кажам, коментарот на Ристе пак се однесва за нешто кое е изваено од контекст, од видеото, значи вели ако е за самец, може да се добро 100.000. Јас веќе го одговорив ова прашање на почетокот на видеото, али пак ќе кажам дека прашањето беше дали се исплаќа да се преселите во Австралија за 100.000 годишна плата. Значи, тоа е прашањето. Таа е тоталната цифра. Луѓето се интересираат колку пари се доволни за да дојдам, за да прошетам, за да седам, за да живеам, да се преселам. Сите сме различни. Една бројка по која може да се ориентирате колку пари може да ви бидат доволни. Сега видеото може и да го гледат, како што кажав, самци, луѓе кои се во брак, луѓе со деца, луѓе без деца. Според тие параметри од до самите можете да пресметате дали стварно вас $100.000 кои ви се потребни за да живеете во Австралија ви се доволни или не се. Значи тоа беше цела поинта на видеото. Така да поздрав Ристе од Кавадарци, ако не од Кавадарци може од Неготино, ако не од Неготино, тука негде од близината. Ристо Биелич, уште еден српски гледач, вели се добро речено sa jednom платом, ако немаш свој стан или куќу и $150.000 е ништа, нормално зависи којем делу града живееш. Точно, делом исправно се сложам со коментарот, значи кај живееш, може да живееш, например, како што кажа, во централе Сиднеј, тука населбите се различни во цена, не се, например, сегде исто. Еве, за пример, ќе земам една Битола, која, кај да одиш, кај да живееш во Битола, горе-долу цените се исти и во целата држава, да кажам, али во Австралија различни на било кое место живеете, така да има поскапи места, има поевтини, се во зависност од кај се наоѓате. Фала за коментарот Ристо Биелич и те поканувам на повторна средба во некое ново видео. Лидија Крстевска вели супер кажано Радко, али тоа е
ковид сегде скапоти, јас можам да кажам од искуство 48-49 години во Аустрија е исто душо. Лидија, сигурно може да ми имате тетка, ако сте веќе 50 години во Аустрија, фала ви за коментарот и јас сум свесен дека на секој можно ниво глобално ситуацијата е горе-долу иста. Профил Малисто 53-58 и вели инфлацијата со големи букви, инфлацијата ќе расте и уште цените ќе се качуваат, градете куќи, отварајте фарми за производство на храна, бавчите, садете си се. Морам да ти кажам дека Малисто 53-58 дека потполно се сложувам со вас, дека инфлацијата завзема, добро се годишно тие 2,2% или колку се точно може да ме поправи некој економист, али со оглед на тоа колку инфлацијата е завземена и плюс цените и со платите, мислам дека така ќе завршиме можда не одма сега, или во наредните 5 до 10, можда 20 години, луѓето ќе почнат да си садат и сами. Котесло ЕУА, Котесло инаку плажа, ова е профил, Котесло ЕУА 7362, инаку Котесло е плажа во Западна Австралија, една од најпознатите плажи во Западна Австралија и вели дека ипак луѓе остају овде, српски гледач, чини ми се да нису само пари у питању. Точно така се слушам. Парите не се секогаш во прашање, многу луѓе велат дека и си бегат од Македонија од тој режим, од тој систем кој владее кај нас. Морате да знаете дека ако се преселите во не само во Австралија, во било друга која земја, рачунајте дека ќе биде двонасочна улица, значи мора да имате некои работи кои ќе се откажите за да дојдете со една цел за да придобиете некои работи. Во смисла на ќе се откажите, например, од родниот град, од родната грудка, од улицата, значи сите тие работи за да најдете можда, ајде да кажам, некаква си сигурност во Австралија или во земјата кај што одите, сигурност со плата, така да мора да сите да имаме на памет пред да ја напуштиме родната грудка дека има работи од кои ќе се откажиме и работи кои ќе ги добиеме. Колорадо вели не исплати, с Колорадо со знамето на поранешна Југославија, Колорадо 4WD профил вели не исплати, српски гледач, ако едино ради има да капиш крај sa крајем, двое веќе можеш да живиш. Значи, комплетно точен коментар. Јас буквално пред неколку дена пиевме кафе со еден пријател и тој вака ми рече. Лани заработил 85.000 во Сиднеј, овде во Сиднеј, во најскапиот дел од Австралија. Значи заработил 85.000, имат две дечиња, а жената му негде зела 25.030 од 25.000 или 30.000 од социјалното, тој неки дечки додаток, и вели на крајот од месецот не ми останува никогаш ништо. Значи тој што кажа овој мој пријател со коментарот на Колорадо потполно се вклопва, така да се сложувам во целост. Исто е вели во Германија, Минхен, таков е системот направен, тука да му се остават парите. Дали му е таков системот направен, дали е направен да се извинам што ќе кажам, да се уништи средната класа, има голем број на индикатори кои покажуваат зошто ова цело направено со мисла, али да не влегам во таа тема, пошто е една голема тема и сигурно дека ќе биде едно ново видео, али се сложувам потполно дека системот е така скроен и како што каже еден од претходните гледачи, дека нема да оди долго пред да почнеме самите да живееме дали на село или да, значи ова хипотетички. Нареден коментар, LASD123, најверојатно од Америка, вели во Калифорнија 200.000 американски долари не се доволни за 4-члено семејство. Плюс многу голем трошок за property taxes, овие се данок за имовини. Но квалитетот за живот е многу подобар од остатокот во светот. Значи Америка и Австралија горе-долу се слични, морам да кажам, насекаде скапо за сиромавиот денес. Сепак Австралија е подобра од многу држави, сигурно е подобра од Македонија. MVLKN 1050. Така да, горе-долу, ова беше видеото, ова се коментарите, има многу коментари кои нема да можам да ги прочитам денеска, али ако сакате друго видео од ваков тип, слободно пишете во коментарите, или уште една работа да ја спомнам, дека доколку имате некоја, ако сте нарочито од Австралија, ако имате некоја приказна или познавате некој кој сака да сподели било каква приказна, слободно контактирајте ме, мојата имейл адреса може да ја најдете во описот на ова видео, така да ве поздравам за сега денеска, овој австралијски живот, јас сум Радко и се гледаме во наредно видео. Фала за вниманието и поздрав!